Годишната реколта на тутун е со висок квалитет и главно поминува во прва и втора класа, сметаат од Сојузот на земјоделски синдикати од Струмица. Откупот на тутун како во земјава, така и во регионов тече непречено и неполн месец се откупени околу 60 одсто од планираните количини тутун. Па сето она што се случува во државата, мислам дека не отстапува и во Струмичкиот регион. Најголемиот процент од количините што ги имаат тутунопроизводителите, бидејќи имаа добри, не добри, одлични услови, го продадаа на откупните центри. Сега за сега од самите тутунопроизводители владее некое задоволство при проценката на нивниот производ и мислам дека тие се задоволни од откупните цени. Нема проблеми во текот на откупот и очекуваме во наредниот период да се интензивира, вели Велков. Откупувачите во регионот откупуваат непречено и исплаќаат во предвидените рокови, па дури и порано. Па во најголемите случаеви самите земјоделски производители велат дека се откупува по највисоките класи, прва и втора класа е најголемиот процент од тутунот откупен. Минатата сезона во Струмичкиот регион беа произведени околу 2 милиони килограми суров тутун кој беше откупен по просечна цена од 210 денари. Според темпото што не е забележано последните 20-тина години, откупот на тутун на годиничнава реколта се очекува да заврши пред законските рокови, односно до 15 јануари.